Добар ден, почитувани. Денес вршиме увид на градежни активности во општина Ранковце во село Радибуш. Се работи на изградба дел од локален пат во село Радибуш, Мала Којкарци, должина од 480 метри. Вредност на инвестицијата 2 милиона 170 илјади денари. Средствата се обезбедени од програмите за регионален развој за 21-ва и 22-ва година на Бирото за регионален развој преку Центар за развојот на Североисточен плански регион, од каде се обезбедени и финансиските средства за изградба на дел од улица во село Ранковце, Десетак Млин, во должина од 450 метри, вредност од 2 милиона 57 илјади денари. Изградба на дел од локален пат во село Ветуница, Стојкова Мала, во должина од 440 метри, вредност 2 милиона 220 илјади денари. Изведувач на овие три проекти е Фишер Тихи од Куманово. Пред три месеци заврши изградба на дел од овој локален пат во должина од 500 метри, чија вредност беше 2 милиона 540 илјади денари, за кои средствата беа обезбедени од Бирото за регионален развој. Во тек е и реконструкција на подрачното училиште во село Радибуш, вредност на проектот 6 милиона 130 илјади денари. Средствата се обезбедени од Министерството, изведувач е конструктор од Скопје. Во тек е изградба на водоснабдителен систем за населено место Псача, инвестиција во вкупна вредност од 30 милиона 120 илјади денари. Средствата се обезбедени со договор за грант, согласно договорот за финансирање СИПАР помеѓу Република Македонија и Европска инвестициона банка за проект водоснабдување и одведување на отпадни води, склучени помеѓу Општина Ранковце и Министерството за транспорт и врски. Изведувач на работите е Минт инженеринг од Скопје. Изградба на дел од канализација во село Љубинци во должина од 1338 метри, вредност на проект 3 милиона 911 илјади денари. 3 милиони денари се обезбедени од Министерството за животна средина и 1 милион денари од сопствени приходи, изведувач Портланд од Струмица. Изградба на дел од локален пат во село Герман во должина од 886 метри, вредност на проектот 6 милиона и 60 илјади денари, изведувач Енерго Инвест од Скопје. Средствата се обезбедени од Бирото за регионален развој. Деновиве ќе започне изградба на улица во село Ранковце, Крак 1, во должина од 200 метри, вредност 1 530 000 денари. Средствата се обезбедени од Министерството за транспорт и врски, изведувач Маљоко од Куманово. И покрај економската и енергетската криза во која се наоѓа нашата држава, ние максимално се вложуваме во решавање на проблемите на нашите граѓани и подобрување на инфраструктурата во општина Ранковце. Благодарам.